Функцијата председател е огледало на напредокот, идентитетот и суверенитетот на една држава. Историјата ни покажала дека големите председатели се запомнети по нивните лидерски способности, по љубовта кон татковината и кон својот народ, по достоинството кое го поседувале и по делата кои ги оставиле позади себе. Председателот на државата е одлик на нашата нација, на нашата култура, на нашата историја. Председател како што тоа бил Никола Карев, како што беше Борис Трајковски и како што е денес Ѓорѓе Иванов. Денес сум тука и стојам пред вас да зборам за мојот драг пријател Ѓорѓе Иванов, човекот кој навистина го почитувам пред се поради неговите човечки квалитети, но и поради неговите дела кои ги има направено за Македонија. Председателот Иванов се вклучи во процесот на преговори со турската компанија Джевер Холдинг. Тоа беа преговори кои што трае со месеци. Тоа е компанијата која што ќе ги гради највисоките згради во Македонија. Првите згради со височина над 100 метри и тие преговори траеа со месеци. Во рамките на тие преговори председателот Иванов се сретна на наше барање со еден од најмоćните градоначалници во Турција. За време на таа средба, која што бевме заедно, тој побара од градоначалникот да се заложи кај собственикот, кај Джевер, да дојде во Македонија и да направи напор да го реализира тој проект. Господинот Джевер го послуша својот пријател и на покана на председателот Иванов дојде во Македонија. Иако ние со месеци претходно технички работевме, оваа посета беше клучна. Председателот Иванов се сретна, имаше и работен доручек со господинот Джеваер, разменија мислења за многу работи, меѓу кои за делови од заедничката историја, за пријателството помеѓу Македонија и Турција, и се разбира, председателот Иванов лобираше да Джеваер го реализира проектот во Македонија. После таа средба, тоа попладне, ние преговорите, кои што трае со месеци, ги приведовме кон крај успешно. Дури на средбата со премиерот, господинот Джевер рече: никогаш не сум видел ваков тим, кој што успеа да му убеди не да инвестирам, туку да платам за комунали дупло повеќе од што планирав. Меѓутоа, беше убеден дека ја има и политичката поддршка и дека има тим со кој што вреди да се работи. Денеска, тој е проектот што се реализира највисоките згради во државата. Слична беше поддршката на Иванов и со проектот за изградба на автопатишта што го договаравме со Народна република Кина. Тие преговори траја уште подолго, бидејќи проектот е многу поголем и покомплексен. Она што беше можеби клучно во еден момент беше лобирањето што председателот Иванов го направи при неговата посета на Народна република Кина и повеќе часовната средба што имаше со председателот на Народна република Кина. После тоа проектот доби политичка поддршка и сето она што беше сработено од владата доби верификација од највисоко ниво и за брзо време проектот почна да се реализира. Тоа е поддршката што и треба на Македонија и на владата од својот председател, тоа е она што го добиваме со Иванов. За жал, нашите политички опоненти од СДСМ не гледаат така на изборите и го подценуваат македонскиот гласач со ширење на погрешни информации дека економијата во Македонија е во опаѓање, дека економските политики биле погрешни и дека председателот Иванов не требало да дава поддршка на овие политики. Дури упатуваат порака дека доколку нивниот кандидат за председател победил на изборите, отворено ќе се спротивставувал на политиките на владата. Овие изјави веќе предизвикуваат штета на Република Македонија. Веќе создаваат несигурност кај инвеститорите, бидејќи она што ви го кажувам, капиталот е плашлив по природа, мора да добива една единствена порака, дека во државата владее единство, дека политиките што се спроведуваат ќе продолжат да се спроведуваат и дека онаа поддршка што ја давал председателот до сега на ист начин ќе имаме и во иднина. Она што СДСМ не сака да го види дека единственото нешто што е во економијата во опаѓање во Македонија е невработеноста. Невработеноста што во нивно време, кога во светот немаше економска криза, кај нас растеше, а невработеноста која е во време на ВМРО ДПМН и коалицијата, во време кога во светот владе економска криза,
кај нас сепак опаѓа. Затоа мојата порака до нив, особено до кандидатот за председател Пендаровски, кој што почна да дава изјави за економијата е: оставете економијата да ја водат луѓе кои знаат како се прави тоа. Оставете ја на тимот на ВМРО, ДПМН и коалицијата на Груевски и на Иванов. Драги мои пријатели, убеден сум дека во вториот мандат, поддржуван од ВМРО, ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, Ѓорѓе Иванов ќе продолжи да работи со истите принципи и искрени намери и со ваш благослов ќе продолжи да реализира уште многу проекти кои се видливи, реални и мерливи. Ве уверувам дека и владата на Република Македонија ќе продолжи со истата динамика, енергија и интензитет, дека динамично и тимски ќе соработуваме со сегашниот и иден председател на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Тоа ќе го правиме затоа што за нас, од ВМРО ДПМН, за нашиот кандидат Ѓорѓе Иванов, државата е пред се, Македонија е пред се. Потекнувам од ист крај, од земјоделски крај. Знам колку е тешко да се живее од обработување на земјата, од земјоделие. Но знам и колку се менува Кавадарци за овие 5 години. Кавадарци често го посетувам. Имав можност да го видам кога беа незадоволни лозарите, земјоделците, кога имаше многу невработени во Кавадарци. Имав можност да го видам и Кавадарци кога беа завеани селата и со армијата одевме со хеликоптерот да им носиме храна на завеаните селани од Кавадаречко. Заедно со градоначалникот имавме и многу проекти посветени на младите. Но сега можам да го видам Кавадарци со насмеани лица, затоа што кога расте економијата, се расте во државата. Има пари за субвенции и за пензии. Има и нови работни места. Пред да дојдеме на овој митинг, со вице-премиерот Пешевски бевме да ја посетиме најголемата фабрика во Македонија. Фабрика во која работат 4000 луѓе. Тоа е новото лице на Македонија. Тоа е она што се менува во овие последни години. Знаев да бидам и на Генерално собрание на Обединети нации, ама знаев и на Свети Трипун да дојдам заедно да ги кроиме тука лозјата за Берикет. Знаев да одам по многу големи настани, меѓународни настани, но знаев да поминам и во мое Валандово, и во Повардарието, да поминам и да ги видам на Росомантезгите како се продаваат производите од нашите земјоделци. Останав со својот народ. Оти знам под каде потекнувам, знам каде припаѓам. И затоа мојот кабинет беше отворен овие 5 години. Да дојде секој што сака да се виде со председателот на државата, да му каже на председателот што го мачи, да каже со што се соочува во својот живот секој граѓанин од Македонија. Повеќе од 5000 луѓе беа во мојот кабинет. Со сите нив се среќав. Но затоа и отворив народни канцеларии да можат луѓето да доставуваат предлози, идеи и мислења за тоа како ја гледат иднината на Македонија. Овие 5 години работевме како тим. Јас, премиерот Груевски, со пратениците, со министрите, со градоначалниците, покажавме кога се работи тимски како се менува Македонија. Затоа успеавме за нашите граѓани да обезбедиме визна либерализација, да патуваат
секаде низ Европа. Обезбедевме нови странски инвестиции. После толку години во Македонија се градат автопатишта. После толку години из Македонија се градат фабрики. Тоа е новиот лик на Македонија. За жал, и овие 5 години трошевме многу енергија. Многу време ни одзеде еден проблем што ни го оставија во наследство. Проблемот со името. Но и тука покажавме дека можеме да изградиме државен став. Сите во ист глас да кажеме дека ние, што ја имаме довербата од граѓаните, нема да дозволиме да се промени уставот на Република Македонија, да се промени уставното име на Република Македонија. Никој од нас нема да прифати идеи или предлози што би го загрозиле македонскиот национален идентитет, македонскиот јазик и македонскиот модел на соживот, затоа што сите што живееме во Македонија си ја сакаме Македонија. Постигнуваме успеси затоа што сме секогаш во контакт со народот. И јас, и премиерот, и министрите, и пратениците секој пат поаѓаат од потребите на нашите граѓани. Така и ќе продолжиме да работиме заедно. Да работиме како тим за Македонија. Соработуваме со сите институции, сите општини, со стопанството, со единствена цел да се создаваат нови работни места. Затоа и во мојата нова програма со која дојдов да ја довијам повторно вашата доверба, приоритет има токму отварањето на нови работни места. Приоритет има економската дипломатија. Каде и да одам, ќе продолжам да работам за привлекување на странски инвестиции во Македонија, за искористување на европските фондови и на представувањето и пласман на македонски производи во странство. Драги кавадарчани, знаеме каде одиме и знаеме што сакаме. Ве повикувам сите вас, сите граѓани, сите стопанственици, представници на цивилното општество, на културата, на науката, на спортот, со заедничка енергија, побргу да ги оствариме програмските цели што го обединуваат целото македонско општество. Европа во Македонија и Македонија во Европа. Држава и економија кои создаваат нови работни места. Македонија како дом во кој се гради благосостојбата за сите. Знаеме како тоа да го направиме. Затоа што сме луѓе кои имат чист образ, кои сето она што ќе го кажат и го исполнуваат. И затоа имаме образ и затоа поднесуваме отчет. И повторно ја бараме вашата доверба. Тоа го правиме затоа што нашиот избор е Македонија. Тоа го правиме затоа што државата ни е пред се, Македонија ни е пред се. Да живее кавадарци, да живее Република Македонија. Државата пред се. Заокружи број 1 и гласај за Ѓорги Иванов за председател.